Оштетен е споменикот на револуцијата во центарот на Тетово. Делови од малтерот на ова спомен обележје се одронати. Неофицијално, според очевидци, оштетувањето го направиле група деца удирајќи со големи камења. Од Тетовската организација на Сојузот на борци го осудуваат ваквиот чин на вандализам, затоа што ова не се случува прв пат. Уништување и сквернавење на споменикот имаше во изминатите години. Ова не се случува по прв пат, него перманентно, неколку години наназад. Вие сте и како телевизиска куќа и сведоци дека често пати шкртаа графити, пишуваа, меѓутоа и еднаш смо имали оштетување, ми се чини 2018 година, реагиравме по тој повод. Затоа, се разбира, треба да биде известена и локалната самоуправа. Локалната самоуправа е пандан на некој начин, таа треба да се грижи за спомениците во град Тетово. Тој споменик е споменик на револуцијата. Не претставува ниту Македонци, ниту Албанци, тој е споменик посветен на борбата, антифашистичката борба во текот на Втората светска војна. Во таа Втора светска војна, покрај македонското население, учество зеле и албанското население, и Турци, и Роми, и Власи, и сите. И тој споменик де факто не асоцира на некакво си национално обележје, туку на национално-ослободителна антифашистичка војна. Со еден збор, навистина, Општинската организација на Сојузот на борци, а и ја како нејзин претседател сум згрозен од ваквиот настан, го осудуваме и ќе бараме да се превземат подитно мерки. Тука во близина има и камере, Министерството за внатрешни работи да го испита случајот, виновниците да се фатат и да се казнат. И партиите од Македонскиот блок преку објави на социјалните мрежи го осудуваат ваквиот чин. ВМРО-ДПМНЕ го осудува вандализмот на несовесните граѓани и бара од МВР да вложи максимални напори за да ги пронајде и казни сторителите на овој гнасен и срамен чин. Воедно апелираме до надлежните институции веднаш да ги санираат штетите. СДСМ Тетово најостро го осудува скврнавењето и оштетувањето на споменикот на Народно-ослободителната борба. Бараме надлежните органи во најкраток рок да ги откријат сторителите и соодветно да се санкционираат. Недозволиво е уништувањето на споменикот да остане несанкционирано. Од СВР Тетово потсетуваат дека според член 17 од Законот за прекршоци против јавниот ред и мир, за оштетување, уништување и сквернавење на споменици, следува парична глоба од 1500 до 2000 евра во денарска противредност.